Македонії. Народно движення за Македонія, я інформіра явността дека денеска го поднесе најавениот предлог до Никола Груевски и Зоран Заев за нов формат на учесниците во преговорите за кризата. Семајќи предвид дека преговорите не треба да се одвиваат според формулата за учество само на две албански и две македонски партии. Со овој предлог денеска ги запознавме и нивните екселенции, амбасадорите на САД и Европската Унија во земјата, господата Джеймс Бејли и Аиво Орав, како учесници во преговорите за кризата. До сегашната воспоставена пракса во Македонија, кога има политичка или било каква друга криза која ги топира виталните државни интереси на Македонија, преговарањето да се одвива само помеѓу две македонски и две албански партии е неприродна, неприфатлива, недозволива, загрижувачка и опасна за состојбата за Македонија. Формулата за учество во преговорите само на две македонски и две албански партии не ја одразува реалноста во земјата, а со ова се подкопува и унитарноста на Македонија. Дотолку повеќе, секаде во Европа државите базираат и ја почитуваат унитарноста на мнозински народ и гарантираната положба на сите малцинства. НДМ како национална партија, поаѓајќи од собствената одговорност, не може да стои настрана во овие тешки моменти за земјата, заради што сме исправени пред извикот да преземеме една поактивна улога на овој план. НДМ силно апелира до СДСМ и до ВМРО-ДПМНЕ да го прифатат нашиот предлог за промена на форматот на учесници во преговорите, кој дава најизгледни шанси за решение на кризата на задоволство на македонскиот народ и на сите национални малцинства во земјата. На крај, денешниот предлог на НДМ до Никола Груевски и Зоран Заев не е прашање на моментот, туку за решение на сите евентуални кризи во иднина. Ви благодарам.